од модата во првиот дел, ние се префрлуваме на танцот. Наш втори последен денешен гостин е Трајче Петковски, менаџер во Breakalek. Трајче, добро ни дојде. Добро утро и добро ве најдов. Честитки и се радувам што и вие добивте една многу голема шанса, како и всушност и пред една година, да бидете повторно домакини на еден голем светски танцов настан. Да, Европското првенство во балет, кој што ќе биде во 2026 година, е доказ дека со добра организација, не е битно од која држава си, без разлика, нели, дали сме Македонија, која што е сепак малечка земја во однос на Европа, туку е битно како се вложуваш и како ги организираш тие настани. На наше огромно задоволство, позитивните впечатоци од минатата година од светското првенство во хип-хоп придонесоа да без проблем ја добиеме организацијата на ова европско првенство во балет. Така. Верувам дека тоа што минатата година се случуваше во светското првенство во хип-хоп беше едно добро школо и една добра подлога за она да се подготвиме уште подобро во 2026, така нели? Па, светското првенство во хип-хоп реално ни беше круна во организацијата, односно ние претходно имаме организирано европско првенство во балет, односно во 2022 година. Во 2022 имавме и европско првенство во хип-хоп, 2023 уште еден настан и некако си дојдоа настаните еден после друг и бевме подготвени да го организираме тоа светско првенство во хип-хоп. На огромно задоволство на сите помина одлично. Морам да кажам дека имавме над 20.000 гости, што подразбира многу сериозна организација, со оглед на тоа дека сите одговорни лица кои што се од Светската федерација буквално ги пеглаат сите детали до најситните можни детали, се помина во најдобар ред и ова сега Европско првенство во балет, односно во 2026 година го организираме за себе да си направиме еден кејф, да ја промовираме нашата држава, да ги мотивираме младите во Македонија да се занимаваат со танц, бидејќи тие се најважните и сепак сите овде екзистираме од тие млади генерации. А ова што го гледаме сега во моментов е? Ова е едно од промотивните видеа за... Молам режијата само и тон да додаде малку, да го уживаме со сите сетила. Ова е промотивното видео кое што го снимивме за Европското првенство во балет. Морам да се заблагодарам првенствено на нашиот уметник Александар Јовевски, бидејќи музиката е негова. Тој е виртуоз на многу народни инструменти, автор, аранжер. Ако ми веруваш дека во моментот кога слушнав мелодијата, не се ни двоумев дека треба да биде таа мелодија за промоција на Македонија и секако главната инспирација за видеото тоа е Стефанија Гаштарска, една млада, ултра талентирана и многу успешна балерина, односно првата балерина од Македонија која што има настапено на врвната сцена на Болшој. Стефанија бренд е за Македонија и не може да помине едно европско првенство во балет доколку не е Стефанија како наш репрезент на Македонија. Како дојдовте до Стефанија? Стефанија е популарна моментално во моментот. Дојдовме преку мојата сопруга Андријана, таа е исто вработена во Македонска опера и балет како балетски солист. И предложивме на Стефанија, веднаш се нафати за овој проект. Сепак целта на настаниве кои што ги организираме е промоција и возвишување на македонското, на Македонија, на македонската традиција, на македонската култура, а тоа можеме да го направиме само преку нашите врвни уметници кои што ги имаме низ светот, преку нашата кујна, преку нашите традиции и тоа е и целта на видеото. Гледате, снимени се делови кои што најубаво не опишуваат. Имаме чаршија, го имаме плоштадот, имаме македонска музика, го имаме Скопје, имаме многу работи кои што не знаеме додуша да си ги цениме многу. Имаме нашите убави носи кои што се заслужуваат да бидат промовирани надвор и тоа многу значи на странците, верувале или не. Додека го снимавме видеото во чаршија, имаше стотици луѓе кои што сакаа да се сликаат со Анастасија, која што е фолклорниот танчер од спотот. Благодарност и до Антонио кој што ни ги отстапи носиите, овие се оригинални македонски носи од галичкиот дел.
и огромна благодарност до него, бидејќи многу луѓе се вклучија за да помогнат, за да направиме еден финален производ на кој што сите ќе бидеме горди не само наредната година, туку и годините кои што следуваат, бидејќи тие трајни вредности сакаме да ги оставиме и за понатаму. Браво, прекрасно и навистина сте го погодиле и амбиентот, и светлото, и колоритот, и целата оваа појава на таа прекрасна балерина, која што навистина е дел од големите и од најдобрите и најзахтевните балетски сцени, си го направи своето. Трајче, како менаџер, кој што менаџерот, улогата на менаџерот секаде знаеме оној кој што произведува решенија. И тоа најдобрите решенија. Ти тоа го правиш многу години наназад, не го правите брейк-лек само не се случува само во нашава земја, туку се случува и во соседството, во Србија. Како успеваш да ги изменаџираш добро сите нешта? Значи, може да си и најдобар индивидуалец, ако немаш добар тим позади себе, џабе се сите идеи. Имаме одлична екипа, морам да признам, одличен тим на луѓе кои што се надополнуваме. Дел од идеите се, нели, мој дел се нивни, некој треба да пресече за тие, треба да има и визија, треба да си има и љубов за оваа работа, бидејќи навистина е захтевно да работиш со голем број на луѓе, со родители, со деца, особено многу години поред. Успешно, и тоа успешно, да. Се заблагодарувам на сите нив кои што се вклучени во Брейкалек, Исидора, Јоана, нормално пред се мојата сопруга Андријана, бидејќи без неа немаше ни да бидат овие. Како без сопругата? Ништо не правиме, да. Нема, иначе готово, после ќе биде проблем. На колку локации функционирате? Да се дозаблагодарам и на Симона, и на Јован, имаме двајца тренери кои што се викаат Јован и Урош, да го поздравиме од Србија, кој што е главниот менаџер во српскиот во Ниш, да, во центарот на градот. И така, имаме доста луѓе кои што се вклучени, има и доста родители кои што ни помагаат. Благодарност бидејќи и без поддршката на родителите тоа е тимска работа, да. Тоа е таа тимска работа која што на крајот дава еден одличен финален производ кој што произведува таленти кои што се понатаму се етаблираат во танцот и стануваат успешни возрастни особи. Во Скопје на неколку локации работите? Борис Трајковски, 11 октомври и Аеродром, и во Прилеп. Прилеп ни е еден нов проект, исклучително успешен е. Голем поздрав и до Магдалена и до Билјана кои што таму го водат клубот. Како што реков, захтевно е бидејќи се повеќе локации, на сите треба подеднакво да се посвети внимание. Во меѓувреме ги имаме овие светски проекти и навистина бара доста енергија, да не е само да стигнеш до одреден врв, туку треба да се одржиш таму. Да го одржуваш, тоа е потешкото, потешкиот дел. Многу е лесно да станеш популарен денеска, но многу е тешко да го покажеш квалитетот низ годините. Се трудиме максимално да се вложиме за да го задржиме тој квалитет и таа енергија која што сме имале пред неколку години, односно пред 10 години. Така, да. Да, и тој е ентузијазам. Да. Не е ова прво ваше искуство на големите сцени, да организирате настани за поширока меѓународна публика. Каде се наоѓаме, Трајче, ние на мапата на танцовата слика во поширокиот, вака пошироко гледано? Јас мапата можам да ја дефинирам преку бројките. Скопје и хип-хопот е се уште рекорден танцов настан во рамките на IDEO International Dance Organization. 5024 спортисти се уште го држи приматот како најуспешен настан, односно најмасовен спортски танцов настан. Еве оваа година светското првенство се пресели во Љубљана. Имаат 400 или 500 помалце танчери од Македонија, што сепак кажува многу за нас како држава и за фидбекот кој што танчери, тоест ние сме го ставиле на луѓето кои што ја посетиле Македонија. Многу им е важно нашето гостопримство. Важно им е што сите кои што ќе дојдат овде се пречекани со насмевка, уживаат во Скопје. Скопје обично во ги организираме настаните во септември, е прекрасно, топло е, полно е, има идеална клима, ефтини цени за странците,
повторно ќе речам, гостопримството е топлиот пречек е тоа што најмногу ги воодушевува од нашата култура. Организацијскиот дел, како што реков, е заедно во координација со таа светска федерација, бидејќи морат сите работи да се поминат точно во детали. Не сме да има доцнење, се е во минута што се однесува до надпреварите, нема простор за импровизација. И тие работи мора да се исполнат и овие настани мора да се заслужат, бидејќи никој од страна не може да ти даде настан доколку не го заслужуваш. Можеш еднаш да пробаш, ама веќе 4-5 години поред, значи дека сме добри организатори. Интересна работа е што за минатото светско првенство многумина не знаеа каде се наоѓа државата. Пробувавме да се објасниме каде, особено бидејќи имавме луѓе од Азија кои што дојдоа од Мексико, од Канада. Доста стереотипи дека сме нели пост социјалистичка држава, па кога излезе промотивното видео, кога видоа како изгледа Скопје, беа воодушевени, наместо да дојдат со 200 луѓе, дојдоа со 400. И тоа се работи, затоа и ги правиме овие видеа за да тоа е главната промоција на нашата држава, да ги запознаеме луѓето со тоа кои сме ние и што сме ние. Ако успееме тоа да го постигнеме преку овие промотивни видеа и преку добра организација, значи дека сме успеали со настанот и еден човек плюс да знае за Македонија, плюс за нас. Така. Од колку земји очекуваме да се пријават? Од прилика околу 30 на земја, околу 4000, од 3000 до 4000 учесници. Многу е тешко да се предвиди колку точно луѓе ќе дојдат, бидејќи минатата година очекувавме околу 4000, па дојдоа 5000, така што имаме некои проекции дека ќе бидат од прилика од 3 до 3500 надпреварувачи, 9 дена трае. Во спортскиот центар Борис Трајковски мораме да го правиме во голем спортски центар, бидејќи Македонија нажалост нема евент центар кој што би примил толкава маса на луѓе, бидејќи покрај тие 3500 балерини кои што ќе дојдат во рамките на 3-9 дена, ќе дојдат минимум уште двојно повеќе родители, публика, членови на тимови и така натаму, бидејќи дел од нив доаѓаат како репрезентации со своји стручни тимови. Така што Борис Трајковски е идеална локација за тоа. Имаме одлична соработка. Голем поздрав до целиот тим на Борис Трајковски заедно со директорот Даниел. И нема да биде последен проект, морам да кажам. Во наредните 3 години веќе ги подготвуваме уште 2 мега големи проекти кои што ќе се случуваат во Скопје. Здравје Боже, прво да го реализираме едниот, а понатаму ќе ги најавуваме и другите. Тука сме, да не забораваме дека Скопје е град на културата во 2028 година и како град на културата заслужува да има врвни светски спектакли од областа на танцот. Браво, одлично. За оној поинтересниот дел, не е многу интересен, но за многумина и најбитен финансискиот дел од сето ова, како сте тука подпомогнат или сте од некого, или едноставно имате финансиска стратегија и финансиска политика со која што еве вака целите кон големи нешта? Знаете како, тоа е една болка во спортот и во организацијата на спортските настани. Нажалост, морам да кажам дека минатата година имавме катастрофално лоша поддршка. Благодарност до Министерството за култура кој што се одзва на настанот и до Министерството за спорт, но сепак ова е настан кој што е во град Скопје. И градот требаше да биде тој главниот медиум кој што ќе го помогнеше настанот. Нажалост, не добивме никаква поддршка, добивме само обструкции. Не сум го спомнал тоа досега, но еве прилика добивам да го спомнам тоа дека Скопје доби светски врвен настан, ама за возврат не направи ништо буквално. Освен игнорирање. Да беше игнорирање ќе беше супер, но обструкции по прикладен збор. По реален збор. Се надевам дека тоа ќе се смени во наредната година, дека новото раководство кое што ќе дојде ќе има повеќе визија за вакви настани, бидејќи 20.000 гости да дојдат во градот и да го наполнат градот со една супер енергија, 20.000 гости да се запознаат со нашата мала Македонија и нашата култура, треба да значи најмногу на ние кои што се представници на народот во градот.
сепак останувам позитивен бидејќи го направивме за себе настанот, за промоција на танцот во Македонија. Помина исклучително успешно, презадоволен сум. Но секогаш може повеќе. Можеме да бидеме навистина престолнина на танцот, особено во регионот. Еве не мора да сме европска, но во регионот можеме да бидеме. Не треба многу. Треба само малце ентузијазам, малце визија и малце поддршка. Ништо повеќе. Така. Спомена дека имате уште неколку настани кои се разбира ќе ги најавуваме еден по еден, нема сите однаш да ги кажеме. Ајде малку на оној едукативниот дел и на она што го правите, а што е толку многу популарно, атрактивно и интересно, особено за најмладите членови кои првпат ви се приклучуваат. Верувам дека и оваа година, иако уписите завршуваат, привршуваат, вие веќе ги наполнивте капацитетите, така нели? А минатата година ни беше најуспешна година како клуб. Оваа година ни ги надмина очекувањата, значи сме подобри од минатата година. Танцот станува се популарен. Она што е важно е дека танцот е социјален спорт, односно се работи тимски, се е преку музика, се е преку забава, но во исто време покрај таа музика дечињата учат дисциплина, учат како треба правилно да се вежба, како да се правилно загрее, како да се растегне правилно, се учат едни основни работи за моториката, кои што понатака ќе им помогнат да се развијат физички како што треба, а социјалниот момент е тоа што се учат да функционираат заедно тимски, да си помагаат, да се надоградуваат, како индивидуално, така и групно, и затоа е толку популарен. Особено бидејќи се работи преку песни и преку музика, многу им е поприемчиво. И затоа имаме се повеќе и повеќе дечиња кои што се занимаваат со танц. Не мора да е хип-хоп, има доста кои што одат и на латино, и да ти на модерен балет. Важно е децата да не седат на телефон, да не седат пред телевизор цело време. Важно е да другаруваат, важно е да бидат активни и да бидат радосни, без да бидат разлика среќни, на каков спорт, за каков спорт станува збор. Важно е дека спортувањето е здравје, психофизичко здравје, кон тоа целиме, дури да не продолжат со танц понатаму, важно е да продолжат да се занимаваат со спорт во животот, бидејќи тоа ќе ги изгради како личности, особено еве во танцот многу придонесува за таа самодоверба, која што е особено проблем во овие модерни времиња. Да, така што се соочуваме со секакви појави во овие времиња. Трајче, многу ти благодарам. Посакувам успешни реализации на сите ваши замислени настани. За оние кои што ќе следат, ќе говориме во нашата следна средба, толку ни дозволува времето за денеска. Поздрав до сите кои што стојат позади Брејка Леки, еве, вие сте наша гордост и верувам дека институциите во догледно време ќе ве поддржат за да можете многу по организирано и по-релаксирано да влезете во ваквите големи настани. Јас ви благодарам на поканата и ќе се видиме здравје следната година пред настанот. Одлично.